Ja sam razmišljao, malo igrača iz Makedonije, da, igrao je Huseini ovde, Nedžad, on je nestaš, nije bitno, ti si mlad. Ti si već jednom imao intervju za medije, ali s obzirom da je prošlo tada do danas dosta vremena, interesuje me utisci, kakvi su prijem, rad, treninzi? Pa, dobro je sve, dobro se odviva. Treninzite se dobri, imame dobri uslovi za работа. Se malce terenot je takov kakov što je. Loše vreme. Da, loše vreme. Ali se nadevam da će biti podobro, inače ima visok intenzitet, dobra ekipa, se uigravame polega. I se nadevame da će napravime nešto povekje od što направиле предходната полусезона. Не можам да кажам дека ќе завршиме на средина на табела или горе на табела, али во секој надпревар ќе влегуваме максимално за да освоиме колку можеме повеќе бодови. Ти си поникол Вардар, е така? Да, ја почнав да играм најпрво кај што сум роден во ФК Драчево, па после отидов во Вардар, таму бев 4 години, па отидов во Албанија една година, таму ми заврши договорот и дојдов тука. Како, си знао нешто о Радничком пре него? Па не, не знаев многу. Ми се укажа така, да кажам, шанса по природен пат, не знам како да објаснам. Бог е таков тел. Да, ми се свиѓа условите, може да се напредува овдека. Како си примлен, каква атмосфера? Одлично. Град, све уред. До сега све е супер, немам никаков проблем. Задоволен сум. Само да бидете здрави и да кренемо. Да сме живи и здрави, да. Па што да е Господ.